Укинувањето на квотите за лекови почна од туристичките места. Од денес лекови на рецепт без ограничување ќе се издаваат во Охрид, Струга, Дојран, регионот на Гевгелија и на Ресен. Во овие туристички места со години наназад имаше голем недостаток на лекови заради големата флуктуација на бројот на луѓе кои што циркулираа во овие региони и жителите на токму овие градови и региони многу рано во месецот се соочуваа со недостаток на лекови и затоа се одлучивме за една ваква мерка, односно ово укинување на квотите да започне токму во нашите туристички градови. Од друга страна, граѓаните бараат итно укинување на квотите во сите аптеки, зашто лековите на товар на фондот после 5-ти во месецот речиси и да ги нема. Треба да бидат достапни цел месец. Некој има потреба од 15-та да земе, некој од 20-ти. Не може сите од први да земат. Но треба да се достапни, а не чекаме со денови да дојдат. А ако не дојдеме на време, готово, нема лекарство. Мислам дека треба да има, пошто да не се бутат народот се. Дојде ли први, сите не можеш да улезеш, не можеш да излезеш од аптека. Најдоцна за два месеца квоти ќе нема никаде, уверува министерот Филипче. Станува збор за прв чекор во практично ослободување на квотите и либерализација во овој дел кој што ќе важи веќе за веќе следниот или месецот после тоа. Тоа е работа која што се регулира не со закон, ниту со устав, туку со правилник во рамки на Фондот за здравствено осигурање. Токму тоа фондот го смени овој утрово и затоа ние ќе имплементираме оваа мерка. Проблемот со набавка на лекови од позитивната листа е нешто на кое со години реагираат пациентите. Најтешко во моментов се доаѓа до лекови за астма, срце и висок крвен притисок.